Драги мои Стружани, браќа и сестри, пријатели, соседи. Ова не е обично обраќање, ова е повик до срцето на секој човек што ја сака Струга. Доста ни од неправда, од криминал и од поделби. Време е да си го вратиме нашиот град, град што не припаѓа на партиите, не припаѓа на мафијата, туку на народот. И токму затоа се обраќам до сите, Македонци, Албанци, Турци, Власи, Срби, Роми и сите други наши браќа и сестри. Сите ние заедно ја сочинуваме душата на Струга. Нашите различности не се слабост, тие се нашата сила. Време е да покажеме дека кога сме обединети, никој не може да не победи. Го гледам секој проблем, ги слушам секојдневните маки на семејствата. Го чувствувам секој гнев, но уште повеќе ја чувствувам надежта што тлее во секое срце. Нема да дозволиме децата да растат во град без визија. Нема да дозволиме мафијата и криминалот да ја диктира судбината на Струга. Верувам во Бог дека Севишниот ќе ни го покаже патот. Но верувам и во вас, народот на Струга, кој секогаш знаел да ја направи вистинската разлика во клучни моменти. Струга заслужува чиста вода, безбедни улици, нови градинки, зелени паркови, модерна инфраструктура и нула корупција. Струга заслужува нова визија. Јас сум Роберт Милески, човек кој верува во својот град, кој не се продава и не отстапува. И ова не е само моја борба, ова е наша заедничка борба. За Струга, за иднината на нашите деца, за Македонија. На денот на изборите, во недела, повикувам да победиме заедно, да направиме нова, подобра приказна за Струга. Повикувам да излеземе сите, да гласаме со срце, да покажеме дека никој не е посилен од народот кога е обединет. Со вас, Струга ќе стане град на надежта, град на чесноста и град на иднината. Ова е нашата заедничка борба, нашата нова страница. И заедно ќе победиме. На изборите заокружете го бројот 29. Бог да ја благослови Струга, Бог да ја благослови Македонија.